Живееме во тешки времења, кога неодговорноста на грст политичари се заканува да им ја украде и днината на граѓаните. Довербата во политичарите е изгубена, бидејќи волјата на народот е многупати изиграна. Македонија е одземена од раците на граѓаните. Имаме сила за нови и големи чекори напред. Конформизмот не е повеќе опција. Ветуваме различен и одговорен однос кон сите и за се. Заедничката иднина нема цена, а граѓаните имаат сила за нови и големи победи. И имате МОКТА, која ви дава сила да ја направите Македонија повторно ваша. Промените во твои раце. Македонија повторно твоја.